Господине Бошков, за утре закажавте средба со бизнис заедницата од Струмичкиот регион. Кој е мотивот за една ваква средба и што треба, односно што сакате да постигнете со оваа средба? Па, пред се сакаме да го слушнеме гласот на бизнис заедницата во Струмица. И на некој начин најважно е да кога сме организирани и кога имаме заеднички ставови, да најдеме артикулација низ разговор, да го пренесеме тоа до, и до локалната самоуправа и до новата влада. Така да целта на оваа средба е на некој начин да ги разговараме состојбите во бизнисот и на национално и на локално ниво. Знаеме дека многу компании учествуваат и на домашниот и на меѓународниот пазар, меѓутоа се соочуваат со одредени предизвици како би можеле да работат подобро. Така да пред се ние доаѓаме тука со предлог за разговор и на крајот со заклучоци од кои ќе произлезат и предлог политики. Вакви средби одржувате на секаде во Македонија. Кои се предизвиците со кои се соочуваат малите и средни предпријатија од нашава земја? Па, на некој начин, на локално ниво, секоја средина си има своја тежина, така ќе го кажам народски. Меѓутоа, од економски аспект, предизвиците глобално се пристапот до финансии. Потоа, нелојалната конкуренција, нееднаквите можности за водење на бизнис, различното толкување на законите и на некој начин и различното владење на правото. И на крајот предприемачката култура, која се уште не недостасува, исто така таа треба да биде потикната и од бизнис заедницата, меѓутоа и многу добро да биде сватена и од локалната самоуправа или од јавната администрација. Така да генерално и глобално, нарекувајќи глобално Македонија, со овие предизвици се соочува. Иако, онака како што рековте, настапите и со советувањето, со работката на локално ниво низ Македонија, произведува и други одредени локални чувства. Затоа сме утре тука, во Струмица, да поразговараме кои се локалните чувства за водење на бизнис тука во Струмица и Струмичкиот регион. Господине Бошков, дали како бизнис конфедерација застанувате за бизнис секторот во остварување на нивните права? Секогаш застануваме за бизнис секторот, застанувајќи за бизнис секторот, застануваме и за граѓаните, меѓутоа и за на некој начин економскиот просперитет на државата. Без оглед на тоа што утре сме тука во Струмица, секогаш е тоа национален интерес, бидејќи и самите знаете дека Струмица и Струмичкиот регион генерираат обширен дел од економијата. Така да имаме предлози, тие се подготвени, меѓутоа ќе бидат надополнети после средбата со струмичките работодавачи, како би можеле во догледно време кога ќе биде формирана владата и кога ќе насетуваме дека ќе имаме можности и за локални избори и локална самоуправа, подробно ќе ги преточиме во предлог политики и во предлог начини како да се дојде до посакуваните резултати. Што треба да се направи за да се подобри бизнис или деловната клима во нашава земја, за да се обезбеди просперитет на компаниите? Потребно е храброст пред се. Почнувам од работодавачите и сметам дека пристапот до финансии е еден од алките за да се стекне храброста. Стекнувајќи храброст се стекнува и независност, што значи дека треба и независно и слободно да се разговара и да се води диалог. Од друга страна, кога се станува силен и независен во диалогот и во своите концепти за водење на бизнис или предлог политики, во истиот момент и се стекнува и влијание. Така да оваа алка на независност, сила, влијание доаѓа и до креирање на предлог политики. Што значи дека треба активно да се слушаме и активно да се прифаќаме. Говорам и за локалната самоуправа, говорам и за граѓанскиот сектор, говорам и за синдикатите и нормално во овој случај говорам пред се за нас работодавачите. Така да диалогот и покрај тоа што на локално ниво на некој начин не изостанува,
меѓутоа со конкретни мерки и со конкретни јавни и приватни активности може да вроди со поголем плод. Македонија е навлезена во длабока политичка криза, предмалку спомнавме дека не очекуваат локални избори. Како се до тоа се одразува врз економските текови во нашава земја? Секако можеме да излеземе од таква ситуација, кога политичарите ќе одлучат или кои ќе дојдат до моментот кога нема тие најважни да бидат од целото општество. И ова е порака на некој начин дека сите граѓани се подеднакво важни, подеднакво мотивирани да допринесат кон општеството. Политичката криза и политичарите премногу го осврна фокусот кон нив и ред е да се договорат и да ги распишат и локалните избори за локални самоуправи и нормално да ја формираат владата. Така да нашата порака како бизнис заедница е дека сите сме еднакви во општеството, без оглед дали представуваме граѓанско општество, економски сектор или пак работници. Нормално дека во секој случај ние ќе почитуваме изборот на локалната самоуправа и изборот на граѓаните во однос на новата влада. Утре закажавте средба со почнет во 13 часот во хотелот Сириус во Струмица. Кои се вашите лични очекувања од оваа средба? Се надевам нема да бидам погрешно разбран, меѓутоа сите војни на крај завршуваат со договори со диалог. Во овој нашиот случај тука немаме војна, туку имаме партнерство. Де факто диалогот е заснован на трипартитно партнерство во нашиот случај, синдикати, работодавачи, влада или локална самоуправа. И пред се очекуваме овие предлог политики да дојдат до разбирање, до консензуално разбирање до сите. Очекуваме дека на подолг рок оние предлог политики кои ги имаме зацртано како основни за подобро водење на бизнис, дека ќе бидат прифатени и дека ќе бидат пред се усогласени за да може да бидат прифатени и за да може да бидат спроведувани. Така да имаме многу големи очекувања. Утре во 13 часот, како што рековте, во хотелот Сириус, во конференцијската сала, очекуваме деловниот сектор да навистина дојде без своите ракавици, да ги остави ракавиците без оглед дали се темни или бели и да разговараме отворено за подобрата состојба во Македонија и нормално во Струмица и регионот. Господине Бошко, со оглед дека сме земјоделски регион, може ли на оваа средба да присуствуваат и земјоделците или пак оние семејства кои што имаат мали семејни бизнеси поврзани со аграрот? Тие посебно не се цел, затоа што управо земјоделците и малите и средните компании имаат време само да се занимаваат со бизнисот. И самите знаеме дека корпоративните компании или големите компании имаат начин и систем како да функционираат и на кој начин може да ја пробуваат компанијата. Овие луѓе и овие стопанственици, овие најважни луѓе во Македонија, се луѓето кои мора да знаат се и мора да знаат дека има некој кој да ги застапува. И затоа ги покануваме за да ги слушнеме нивните очекувања, нивните предизвици, нема да кажам проблеми, туку на некој начин нивната идеја за подобро водење на бизнис да ја преточиме како една професионална организација, да ја преточиме низ документи кои ќе стигнат и до локалната самоуправа и до владата.